100 дена пред изборите во 2024 година, во Македонија ќе има техничка влада, како што налага и законот за влада. СДСМ во изминатите години создаде амбиент и се одржаа фер и демократски избори. И може да се разговара за укинување на техничката влада, но во некои наредни изборни циклуси, за што треба и политички консензус од сите политички партии. Дополнително, ваквата изјава на ДПМНЕ е во насока на потврда дека се создаде позитивен амбиент и дека се одржуваат фер и демократски избори предводени, секако организирани од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Како за потсетување, техничката влада се формира согласно во период каде што владееше ВМРО-ДПМНЕ и каде што не се одржуваа фер и демократски избори, како резултат на тоа се формираше. Уште еднашка ќе повторам, добро е што ВМРО-ДПМНЕ даде афирмација дека оваа влада, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, организира фер и демократски избори. Дали имате дополнителни прашања? Доколку нема, ви благодарам.